Околу 239 милиони евра ќе поделат македонските општини од буџетската пита за годинава. Некои помалку, некои повеќе, во буџетот и со ребалансот е зацртана сумата наменета за образование, култура, детска заштита, која треба од централниот буџет да стигне во општинската каса. Податоците покажуваат дека најмногу наменски блок дотации се предвидени за град Скопје, или вкупно 21,7 милиони евра. По него, најголем дел од буџетскиот колач е наменет за општина Тетово, или 13,7 милиони евра, па следува Куманово со 13,6 милиони евра. Следни на листата се Битола со 10,2 милиони евра, Прилеп со 9 милиони евра, речиси колку и Гостивар со 8,95 милиони евра, па Струмица со 7,5 милиони евра и Струга со 7,3 милиони евра. По околу 5,9 милиони евра буџетски средства добиваат општините Охрид, Штип и Кичево. На другата страна на скалилото, општини за кои државата доделува најмалку средства преку наменски и блок дотации во износи од 250.000 до 410.000 евра се Вевчани, Дојран, Зрновци, Лозово, Новаци. Најмал дел има Зрновци, 258.000 евра, а најголем меѓу најмалите има општина Новаци, 410.000 евра. Меѓу скопските општини, најсреќни во распределбата на буџетските пари се општините Чаир, Аеродром, Гази Баба, Карпош со суми меѓу 5 и 6 милиони евра. Прва е Чаир со 5,7 милиони евра, а последна Аеродром со 5,1 милион евра. Анализата покажува дека овие скопски општини добиваат пари од буџет исто колку некои поголеми градови во земјава, како Охрид, Штип. Нешто над 4 милиони евра имаат општините Кисела Вода и Центар, по околу 3 милиони евра се наменети за Сарај и Бутел, а Шуто Оризари има најмалку, околу 2 милиони евра.